На неколку денови пред прочка, Струмица почна да ја живее карневалската треска. Учесниците се подготвени, а маските направени. Каравјаниците прасовуваат существо од друга планета, која е по нашето училище Никола Карев, са крстени каравјанци. Е наградено со прво место во категорија до 50, над 50 учесници. Значи маската е изработена од нас децата од самото училище. И годинава стотици млади луѓе ќе бидат дел од карневалската поворка. Тоа е интересна забава, се забавуваме. Официјално карневалот ќе биде отворен утре и ќе трае една недела. Карневалот има поделено на две главни вечери. Во сабота на 12 март е главната вечер со поголемите маски кои има од многу држави, не само од Македонија, има од соседните држави, има од Бугарија, Албанија, има од Италија. На ден пред стартот на карневалот, струмичани од Штип ги поканија сите жители од регионот на заедничка дружба и забава. Ве поканувамо на струмичкиот карневал за на луда и незаборавна забава, која се одржува на 12 март во сабота. За повеќе информации, посетете го фанпејџот на струмичкиот карневал. Карневалот во Струмица е со вековна традиција. Тој бил споменат од страна на познатиот отомански патеписец Евлија Челебија, уште во 1670 година. Во 1995 година, Струмица со својот карневал се вклучила во големата фамилија на карневалски градови во светот, односно била примена Сдруженијето на Европски карневалски градови, а во 1998 година Струмица беше и домакин на конгресот на оваа светска асоцијација.